Нашиот организам не знае колку калории има во храната. Да, сериозно. Причината е што телото нема рецептори за храна, што значи не може директно да ги осети изјадените калории. Значи, можеме да изедеме и до 1000 калории одеднаш и пак да бидеме гладни. Наместо тоа, организмот реагира на волуменот на храната, односно колку го исполнува желудникот, на макронутриентите, односно протеини, јагле, хидрати и масти, гликемискиот одговор, до која мера и колку брзо се искачува шеќерот во крвта веднаш по јадење. А битни се и нивоата на хормоните, како нивоата на лептин, грелин и инсулин. А еве и еден пример. Еден мал кроасан и чаша газиран сок е нешто над 500 калории. Добиваме оброк со многу масти, со прости јаглехидрати, скоро и без протеини, плюс мал по волумен, што значи ќе огладнеме за 1 или 2 часа. И еве втор пример, сезона е на пинџур. Ово е со домат, пиперка, тиквичка и лук. Плюс додаваме две парчиња интегрален леб, плюс 100 грама протеинско сирење. Ова е Салакис Traditional протеинското сирење со намалени масти и со 21 грам протеини на 100 грама. Исто и во овој оброк вкупно имаме нешто над 500 калории. И сега погледнете ја разликата. Добивме оброк со 10 грама влакна, со над 30 грама протеини и со поголем волумен. Место да броите калории, подобро избирете храна што заситува и го почитува апетитот, а комбинацијата протеини и диететски влакна секогаш е добитна.